Рударска Каменица продолжува да го гради имиџот на цветен град и оваа пролет на зелените површини во центарот на градот, по мостовите, но и на двата влеза во градот, засади 10.000 пролетни цвеќиња, а годишно јавното претпријатие Камена река заедно со есенските цвеќиња засадува вкупно 15.000 најразлични видови цвеќиња. Од видовите во пролетниот период најмногу застапени се петунијата, газанијата, тагетисот, импатијансот, а и уште други неколку видови на едногодишни цвеќиња, кои што ги садиме во периодот од крајот на април па се до средината на јуни. Од пред неколку години во рамките на ова јавно претпријатие работат и две оранжерии, каде се произведуваат цвеќињата и кои му носат заштеда на претпријатието. Во претходните години Општина Македонска Каменица ги набавуваше цвеќињата, така да ние со изградбата на овие две оранжерии заштедуваме многу, практично, кога би зеле во просек едно цвеќе кога би чинело 30 денари, за една полусезона 10.000 цвеќиња би чинело околу 300.000 денари, така што можеме слободно да кажеме дека 300.000 денари остануваат. Паралелно со цветното уредување на градот, во Каменица се поставува и урбана опрема, која многу пати била мета на несовесни граѓани. Значи, јавното комунално претпријатие во соработка со Општина Македонска Каменица го продолжува проектот на поставување на урбана опрема низ територијата на Општина Македонска Каменица. Во текот на изминатиот период беа поставени многу нови клупички, потоа беа корпички за отпадоци поставени, канделабри за осветлување. Рударска Каменица го привлече вниманието на јавноста пред две години, кога за прв пат постави декоративни цветни аранжмани, па така старите автомобилски гуми најдоа нова декоративна примена, а во центарот на градот се изгради и првата куќа на цвеќињата во регионот.